Не бе, не бе, трку вака ќе го држи, држи го вака со едната рака. Држи го вака. Е, Далеко е. Го читам, ајде. Може? Може, јас снимам се. Народно движење за Македонија и јас како нејзин претседател, особено сме почестени поради можноста да бидеме дел од панихидата за Тодор Александров, еден од најзначајните борци за слободна и независна Македонија. Ја користам оваа прилика уште еднаш да ја потсетам Македонија и македонците дека со почитта на сите македонски борци го јакнеме нашето македонско самочувство, а со игнорирањето на некои од нив се деградираме самите себе си и стануваме недостојни за нашето минато, со што всушност даваме аргументи на сите оние кои не ја прифаќаат Македонија како дефинитивен факт на самостојна и суверена држава. За нас во Народно движење за Македонија нема дилема дека е потребно да се одржува жив споменот за Тодор Александров и сите останати славни и храбри македонци. Дотолку повеќе во услови кога земјата е соочена со цивилизациски негирања, заради што не смее ниту еден македонец да се оградува од нашите борци или уште полошо да фалсификува. Имаме милиони причини, историски и наметнати, политички и економски, реални и ирационални, за делби и поделби на македонското национално ткиво. Една единствена мисла треба да е заедничка за сите нас. Треба неразделно да дејствуваме во однос на сите наши борци за Македонија и на сите наши македонски простори. Кога тоа ќе го разбереме и отвараме вратите за решавање на меѓумакедонските делби и отвараме простор за еднината на нашата единствена татковина Македонија. Е, сега уште ова на крај може да Дај ги рацете, добро. Дај ги рацете, ајде. Силата е во слогата. Се гледа? Да. Ајде. Силата е во слогата, Силата е во слогата и единството. Силата е во слогата и единството на македонците.